Се уште не се знае дали и кој ќе понесе одговорно за скандалот со екскурзијата на средношколците од Неготино. Двајца од нив не заминаа за Франција бидејќи задоцниле за пат. Тројци инспектори од просветниот инспекторат денеска во Неготинската гимназија го испитувале случајот. Министерството за образование состав дека во ниту еден случај, директорот на училиштето и професорите не смееле да ги остават учениците и да заминат без нив. Канал 5 ексклузивно го доби снимениот разговор од присутен во автобусот, кој сакаше да остане анонимен. Во разговорот се слуша кавгата помеѓу професорка и вработен во агенцијата, која била причината за одлуката децата да останат во хотелот во Италија. После 4 дена ти се обраќам како... Ама ја 4 дена се обраќам, па не сте нато уопшто да ги смирите вашите. Јас се тука. Да, да ги смирите. Што да ми служи? Зошто мене го обвинувате? Зошто мене? Ја гледам кога две деца ми кастеја се бави или не дојдоа тука. Кој е одговорен за тоа? Не тишина, мене не тишина. Тишина мене, ја не стои ученик тебе. Тишина на учениците. Да. Значи, две од твоите деца се бави или кастеја? И не дојдоа. Нема што да чекаме. Ама нема што да чекаме. Нема што да чекаме. Вчера пола саат бетони. Нема, ама твоите да викаш ти за твоите, ете твоите не дојдоа. И добро да нека ги не. Епа добро, еме како сега за тебе добро, за другите не добро. Ама се бунеме, ги оставиме и го. Ама како се бунеме? Од сојузот на стопански комори објаснува дека мора да се воведе ред со агенциите, за да има поголема нивна одговорност. Ке се создаде и одредена одговорност и туристичките агенции ке знаат што можат, а што не можат да направат во при реализирање на одредено патување. Но овдека, посебно исто така би сакале да кажем оно што ние како новина го бараме во законот, е воведување и осигурување на аранжманите. Нешто што во Македонија не постои, а во регионот речиси секоја земја веќе го има воведено. Учениците во Италија чекале 15 часа да се вратат. Нивните другари и професори каде што целото училиште преноќило во истиот хотел и наредниот ден се вратиле за Македонија. Од агенцијата објавија фотографии дека учениците наводно извршиле голема нужда во апартманот, додека нивните родители велат дека тоа е лага.